Со топлите денови зачестуваат и цревните инфекции кај децата. Лекарите апелираат на соодветен третман. Родителите да не земаат на своја рака медикаменти. За оваа тема повеќе од колешката Стојне Митева, повели Стојне. Така, благодарам за најавата со оглед на тоа дека ни доаѓаат топлите денови, а со тоа и можноста и условите за создавање на цревните инфективни заболувања. Како да превенираме најмногу кон децата, што истите до кои компликации можат да не донесат. Вечерва на оваа тема зборувам со доктор Катица Марангозова, инфектолог и началник на инфективно одделение во Обшта болница Струмица. Доктор Ке, кажете ми, знаеме сите дека децата се сепак она непогодена група. Како да превенираме родителите и кои всушност покрај децата се најчестата мета на овие болести? Вече. Значи со зголемување на надворешните температури, значи се зголемува ризикот и од цревните инфективни заболувања. Најподложни се секако малите деца и како хроничните болни и стари изнемоштени лица. Значи кај децата постои значи дека околу 90% од масата е вода, значи кај нив постои опасност од брза дехидратација, појава на токсикоза и така натаму да не до други компликации. Значи да превенираме да не дојде до тоа. Така, со оглед на тоа дека учебната година се уште трае и ќе трае до јуни, знаеме дека покрај децата овдека се и групата на граѓани со хронични заболувања, кои се најчестите компликации со несоодветното третирање. Со неадекватно третирање, односно, кај стари изнемоштени лица може да доаѓа најчесто до откажување на бубрежната функција, значи акутна бубрежна инсуфициенција, додека кај малите деца имаме појава на токсикоза, односно, пораметување на ацидобазниот режим. И двете заболувања представуваат тешка компликација која може да биде и витално загрузувачка. Така, овие цревни заболувања знаат да бидат и по неколку денови. Знаат родителите на своја рака да земаат лекарства. Што препорачувате вие? Кој е вашиот апел? Како прво, апел за превенција, значи да не дојде до заболување. Пред се, консумација на здрава, хигиенски исправна вода, исто така консумација на здрава храна, термички обработена. Од друга страна имаме и хигиена на раце, значи пред секоја консумација на оброк да имаме убаво мијење на рацете. Пред се, значи тоа е превенцијата или исто така посебно опасност представува или појава на диареја кај патници. И тука препорачуваме пиење исклучиво на флаширана вода. Така, со оглед на тоа кажавме дека знае цревната инфекција да биде и со неколку денови. Имаме ли потешки компликации, во кои видови се бават истите? Должината на трајање на цревната инфекција различно трае, зависи пред се од самиот предизвикувач, исто така зависи од инокулумот, односно бројот на инфективните организми кој е проголтан, но зависи и од самата подготвеност на организмот. Значи, може да трае од 2-3 дена, па може да трае и подолго, така да различно. Така, немаме погодна. Нема, да. Доктор Ке, ви благодарам многу, а како што и кажа и доктор Марангозова, со оглед на тоа што ни доаѓаат топлите денови, ништо не може да биде позначено од општата хигиена и од здравата исхрана.